Вести на Канал 5, добро вечер. Алтернатива вечерва на седница на највисокото партиско тело, Централниот совет, одлучува дали ќе биде дел од владата. Состанокот се одржува во седиштето во Тетово, таму е Андријана Лазова. Андријана, скоро 3 часа раководството се на седница, очигледно дека имаат различни ставови за понудата од Заев. Да, Тања, пред околу 5 минути завршил 3-часовниот состанок на највисокото тело на Алтернатива, Централниот совет, кој што заседаваше вечерва овде во Тетово, така што за околу 15 минути, според информациите кои што ги добивме од Алтернатива, ќе одржат и пресконференција на која што ќе го сообштат конечниот став, односно одлуката на раководството, дали Алтернатива дефинитивно влегува во власта или пак не, ќе го чекаме, ќе чекаме пресконференцијата за да ја кажат нивната одлука. Ова тело е составено од 114 членови, а за да биде валидна одлуката, односно за да влезат во власта, треба најмалку 58 членови, односно мнозинството од раководството на Алтернатива да биде за тие да станат дел од власта. Има многу спекулации околу тоа дали Алтернатива ќе се приклучи на мнозинството или пак не, со оглед на тоа што, како што спомена и ти, има различни ставови, за тоа и вечерва се дискутирало на овој состанок дали треба да влезат во владата или да ја одбијат понудата на премиерот Заев, откако на 3 состаноци премиерот разговараше со лидерот на партијата Африм Гаши, разговара и околу ресорите и околу директорските места кои што би можела да ги земе Алтернатива, со оглед на тоа што е партија составена од четворица пратеници во собранието. Според информациите неофицијални кои што кружат деновиве, тие го меркаат Министерството за здравство, за кое што го предлагаат генералниот секретар на оваа партија Беким Сали, но и многу директорски места, но дали нешто тоа е договорено со премиерот Заев и дали Алтернатива ги има понудено и предлозите на премиерот за тие да станат дел од владата, се уште немаме информација, ќе чекаме тоа да го соопштат овде на пресконференцијата. Како што кажав, за околу 15 минути ќе се одржи. Јас од оно што можам да го видам од овде, веќе членовите на Централниот совет се надвор, состанокот е завршен, така што одлуката е донесена. Каква е одлуката, секако ќе чуеме, како што кажав, за 15 минути. Андријана, ти благодарам. Секако ние во живо ќе ја пренесеме пресконференцијата оттаму. А следната недела, на 12 декември, ќе финишира процесот на избор на нов лидер на СДСМ, кој според најавите од Заев ќе биде и мандатар на новата влада. Во трката остануваат тројца од четворицата пријавени кандидати, откако партијата утврдила дека членот од Куманово, Властимир Алексовски, не ги исполнува критериумите. Вонредните избори ќе се одржат на 12 декември 2021, а на гласачкото ливче ќе бидат Димитар Ковачевски, Фросина Ременски и Јован Деспотовски. Почит за тешкиот пат што доведе до договорот Преспа, подпишан меѓу Грција и Македонија, изрази папата Франциск во неговото обраќање за време на свеченоста во председателската палата во Атина. Во присуство на представници на грчкиот државен врв, папата Франциск утрово пристигна во тридневна посета на Грција, а во обраќањето говореше и за актуелните предизвици, климата, пандемијата, заедничкиот пазар и пред се распространетоста на сиромаштијата. Во пресрет на новогодишните празници и најавениот ценовен шок, владата, по примерот на Србија, денеска одлучи да ги замрзне продажните цени на големо и на мало, на основните прехранбени продукти. Деталите за ова од Дејан Трајковски.
Основните прехранбени продукти до 31 јануари не смеат да поскапуваат. Владата донесе одлука да ги замрзне цените на она што граѓаните секојдневно и најчесто го купуваат на нивото што го имале на 1 декември. Станува збор за лебот, брашното тип 400, сончогледовото масло за јадење, трајното млеко, свежото месо и совомеснатите производи, како и сирењето и јурдата. Одлуката доаѓа во пресред на најавениот ценовен шок, а од владата велат дека целта е да се зачува животниот стандард. Следејќи економската состојба предизвикана од здравствената криза на COVID-19 и енергетската криза во светот, како и потрошувачката моќ на граѓаните во Република Северна Македонија, се оцени за потребно да се ограничат цените на слободниот пазар единствено на примарните прехранбени производи, кои се доминантни производи за консумирање. Дел од граѓаните ја поздравија владината мерка која се носи во очи на празниците, други пак сметаат дека одлуката е задоцнета. Господин Заев треба се да ги врати малку цените, па тогаш да ги замрзна, бидејќи сега тоа е све касно. Па не знам, не би требало, ако се тие цени треба и платите да бидат поголеми. Не е задоцнета, ама требаше и порано да биде. Иначе добро, тоа е добра одлука. Треба да се заштити стандарда на граѓаните. Први ги кренаја цените, па ги замрзнат. Така, мислите дека нема има некој... Па ја мислам дека нема. Своја оценка за замрзнувањето на цените даде и председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски. Според него, ваквата мерка ќе амортизира кризата, но сепак вели истата е задоцнета. Тоа може би ќе го ублажи, но никако не може да го стопира овој бран на зголемена инфлација и намален стандард на граѓаните. И тоа не се прави со ограничување на цената на производите, тоа е мерка која што е само една од сетот мерки кои што требаше да се преземат. Прво требаше да слушаат уште во април, мај, кога им велевме дека ќе дојдеме до оваа ситуација, кога станува збор за енергетската криза, која што е во суштина причинител за оваа инфлаторна спирала. Според законот за спроведување на оваа одлука, задолжен е Државниот пазарен инспекторат. За трговците што ќе ја прекршуваат, предвидени се казни од 800 евра до 10.000 евра. Од инспекторатот апелираат граѓаните да пријавуваат кајнив доколку забележан непочитување на мерката. Жителите на Грчец денеска го блокира автопатот Скопје-Тетово во знак на револт дека често имаат прекини на струја. Од Ева на соопштија дека електродистрибуција постојано се обидува да направи реконструкција на мрежата во Грчец, но екипите секогаш наидуваат на навреди и закани по живот, како и закани за предизвикување материјална штета од страна на жителите. Дефектите во селото се резултат на преоптоварување на мрежата од самите жители, кои нелегално користат електрична енергија за собствени потреби, како и за копање биткоини. По настанување на дефектите, жителите, иако пријавуваат дека немаат електрична енергија, сепак не им дозволуваат на екипите на електродистрибуција да го санираат дефектот, велат од Евана. 355 нови случаи на COVID-19 регистрира Институтот за јавно здравје во последните 24 часа. Направени биле 3042 тестирања, а најмногу нови случаи има во Скопје, Битола, Кавадарци и Прилеп. Во текот на изминатите 24 часа регистрирани се 15 починати лица, од кои 9 во последните 24 часа, а 6 се пријавени преку Мој термин. Бројот на активни случаи изнесува 6069. Останете со Канал 5. Очекуваме вклучување во пресконференцијата на претседателот на Алтернатива Африм Гаши за нивната одлука за влез во владата. Пријатна вечер.